општина Велес. Советниците на Советот на општина Велес донесоа едногласна одлука за доделување на наградата за животно дело Гемиџии, наградата за најстудент, професор доктор Ѓорѓи Шоптрајанов, како и признанијата и спомен плакети 9 ноември за 2015 година. Одлуката ја соопшти претседателот на Комисијата за општествени дејности Горан Јовиќ. Наградата за животно дело Гемиџии оваа година му припадна на Костадин Кирков. За животно дело ја доби Костадин Кирков, кој е роден во Велес во 1942 година, како потомок на семејството Киркови и носител на името на неговиот чичко гемиџијата Костадин Кирков. По професија виолинист, концертмајстор во Љубљана и на Бетовеновиот оркестар во Бон, Германија, каде и сега таму и живее. Благодарејќи му на маестро Кирков за Велес, за неговата култура и историја, за тврдокорноста и достоинството на велешани, знаат високите уметнички кругови во Германија и Словенија. Наградата за најстудент, професор доктор Ѓорѓи Шоптрајанов, оди во рацете на студентот Даниела Иванова. Даниела Иванова, студент на трета година на Технолошко-металуршкиот факултет во Скопје, насока инженерство на материјали и нанотехнологија, просек 10,00. Спомен плакети се доделуваат на Специјалната болница за белодробни заболувања и туберкулоза Јасеново, Општинскиот ученички дом Лазар Лазаревски и Веле Самак, министер за странски инвестиции во Владата на Република Македонија. Благодарници ќе добијат Ленче Здравкин, Виктор Глигоровски, Стојанче Алексовски, Ѓоко Ризински, Мето Димов, Зоран Балов, Весна Димитровска-Бобевски. Пофалница се доделува на спортскиот работник Маријан Малинов. Постхумно, со спомен плакета, се оддава признание на доктор Ристо Пеевски, Иле Алексиќ од компанијата Данс и доктор Румен Накинов. Наградите на наградените ќе им бидат доделени на свечената седница на Советот на општина Велес на 9 ноември во театарот Јордан Хаџиконстантинов Џинот.